У Виница е многу лоша работата. ВМРО веќе е вон контрола. Ова е статус на нивен кандидат за советник на листа Дејан Михајлов Влахче. Наставник по физичко во основно училиште, тренер и претседател на единствениот фудбалски клуб во Виница, Слога 1934. Беше и директор на основна школа. Денеска се заканува јавно. Гледајте ја комуникацијава јавно на социјални мрежи. Не се ремам, братче, само кажувам дека од утре ќе ги шамарам, дека ќе ги сретнам, там ќе ги тепам. Не надигај, ќе ти се соберат. Ова е демек, он ќе иде ќе ги тепа ромите. Ромите ќе идел ќе ги тепал. И еден му вика, не се, демек, не се чалами, ќе ти се соберат. И он вика, чекам ги, а и тражам ги по градот, глувците се кријат под дупки. За него, овие од ромското маало се глувци и ќе ги тепал. А е кандидат за советник. И овдека има жолт картон, вика нареден преговор, црвен картон. На шо овој најдоле му одговара, се ќе пребијам. Абе, полицијава ќе работи нешто, обвинителство, или така ќе си седиме? А? Абе, пе ти не се тепале еднаш. Тоа разлика што во Виница веќе кандидат за советник тепаше друг кандидат за советник од сопствената листа. Значи, таму постои реален, објективен ризик да се случи пак нешто така. Ќе работи нешто полицијава и обвинителството или така, а? Ќути, ај, остај ги. Шо е ова, бе, кај се наоѓаме? Се кандидира за функција јавна и се заканува дека ќе тепа луѓе. Излези како човек, како господа излезете, презентираја програмата. Ако е добра, ќе те гласаат, ако не, не е крај на свет. Шо се понашате вака, бе?